Влагам во аптека и у позадина иде онаа „Векови, векови“, а една на овој на пултов застанала и вика, имате од тоа, со мене уствари влезе, вика, сега, вика, ова нарачав од матичен тоа диазепами, вика, да, вика, тука се, вика, дајте ми, и дава ова кутијава, отвара тука, вади шишенце со вода од ташна, го пие диазепамов и вика, многу, многу сум, вика, вознемирена, само ова ми е спас, вика, мачките болви ми фатија. Мачките болви фатиле. Оваа на диазепам. И зема ова диазепамов, а ова уште иде у позадина онака, „Векови, векови“. И оваа искаче, ја доаѓам на пулт и почињам. Не знам што ме натера, значи, ничим изазван, значи, не ќев ни фора да направам, ни шала да направам, едноставно излезе од мене. И викам, „Векови, векови, сите сме на лекови.“ И оваа аптекаркава падна зад пултот од смеење. И стадоа после 30 секунди ми вика, „И за вас инаку треба диазепам.“ Ја викам, „Не, за мене Летизен и Нолпаз ако имате, една Нолпаз ако имате.“ Абе, луѓе, шо не е, шо викаат Енглезине, „What's wrong with us?“ Шо не е у ред со нас, бе, да му ебам мајката, да му ебам. На лекови за секоја ситница, луѓе, за мачките болви фатиле. Оној колата му ја гребнале. Оној, не знам, овој, го откачила женската. Овој, не знам, значи, не знам стварно како е, ама како стоиме со анкетиве, али ја мислам дека сме овој народ што е најмногу ставен на седативи у Европа. Абе, ти не знаеш како се тресеше жена, бе. Мислам, жена, така, од 36, 7 до 42, 3 години. Мислам, вознемирена, тука го бапна диазепамон со вода, значи не ни почека нешто да излезе бар надвор од аптека. Ете, тоа, ја да одам да испазарам, а после ово она, битно, Нолпаза и Летизен земав. Да не ме фати тоа, да фата да се чеша, кај што не треба. Ај, чао. Меланија, душо, сега после инаугурацијата ќе имаш голема куќа за чистење, тоа белата куќа не се чистуе, тоа теписи, ово, она, прозори, само стакла да избришеш, не заебавај. Значи, тука сум ти на располагање, ќе ти помагам. Ти можеш вака пред мене да одиш со џогерот, ја позади тебе. И така, ако има нешто паднато хартивче да се, ја кесата тука за ѓубре, ако има хартивче паднато, некој документ, некој, ќе се наведнеш да го подигнеш, ја тука од позади да ти се најдам за хартивчето, мислам. И така, па, да видиме, не чини сама жена, сама толкава куќа да чисти. Не е тоа. Значи, овој сега ќе брка големи работи, овој мушки сега ќе. Ама мора да се смируе со другар ми Путин. Мора ово на многу работи да среди. Така да, ја и ти малце куќата да зачистиме, тоа, да она. И, мислам, про боно, не ти наплаќам ништо, Боже пази, таман работа. Башка не е лошо еден агент на Путин. Од мој калибар, нели? Секретни агент Путина, Куров, Сашо Куров. Така да, тука сум, не е лошо да има и руски агент у Бела куќа, значи, тука сме да се помагаме, ако треба да се поднаветнеш, тука сум ја, да ти помогнам, да се исправиш. Мада немаш ти проблеми ни со дискус хернија, колку што знам, ни со ишиалгија, ни со реума, како пееше Драган Карамфиловски Бойс. Вака пееше. Реума и денес спомнува една тајна за нас голема. Меланија, кога заедно ќе чистиме, јас со тебе, поточно јас за тебе. И така, глупости, збор. Шлакедан, are you waiting for me? Just call for me and I'll be there at midnight, my immortal love. Откако Меланија ми кажа дека е спремна да прави генералка со мене, знаете како сум се спремил. Чекам само хеликоптерот да ме слета тука на паркинг и летам за Вашингтон DC. Знаете како сум се спремил за вечерашната генералка со Меланија. Погледнете. Ова е за миење подови, да не го рекламирам посебно. Ова е одмрснувач, значи онака рингла нешто правиш мрсно, прска и го прскаш, после тоа се одмрсува и после го бришеш само. Значи, многу јако сум спремен. Ова за јакни, она чистење, кога нешто јакниве, облека, нешто кожна галантерија и така натаму, тоа ја прави пиц, сјај, сјај. Ова рецимо многу добро, содржи восок за, овај, бришење на паркети, во Бела куќа, мислам дека има, таму има многу паркети. Ова е за тепање републиканци, она прскаш и републиканци, бе, добро. Значи, Меланија, пичлак мој, спремен сум. Легни го ти стариот малце порано вечерва, ја доаѓам околу полноќ, околу 12 сат. Овај, лозинка нека биде: ќе ти прднам три пати долго, два пати кратко. Така да знаеш дека сум ја. Баш ми е драго што пак си првата дама на светот. А јас ќе бидам секогаш тука за тебе. У секое време, што би рекле вие Словенците, мила Мели. Lahko prihajamo! Психијатар, да не имате некој на позив.